Со мене овде е портпаролот на ДУИ, Бујар Османи. Господине Османи, каков изборен ден помина? Мислам дека имавме мирен, мирни, фер и демократски избори, зашто ја користам приликата да им честитам на сите граѓани на Република Македонија, да им се заблагодарам за достоинствениот начин на кој што го изразија нивното право, на граѓанско право на глас. Ние сметаме дека првата победа на ДУИ ја означивме токму денес, сега, во овој момент, со тоа што имавме мирни и фер избори и на некој начин ја окончуваме кризата. Така да сега има важна фаза во изборниот процес, тоа е пребројувањето на гласовите и ги повикуваме сите да останат фокусирани и така достоинствени да го завршиме овој процес. Да ја користаме приликата исто да им се заблагодарам и на другите политички партии и се разбира и до сите институции кои што придонесува да имаме ваков ден на избори. Што очекува ДУИ од пребројувањето на гласовите? Очекуваме да имаме длабока победа. ДУИ беше единствената политичка партија со сериозна платформа на овие избори. Имавме добра кампања и сметаме дека ќе добиеме верификација на уште еден силен мандат на ДУИ за наредните 4 години. Пред малку рековте дека го очекуваат истиот број на пратеници. Да, очекуваме да се резултатот да биде некаде околу колку и во 2014, со тоа да имаме предвид дека во овој пат албанците, односно помалите политички партии не се одзваа на барањето на ДУИ да се здружат против ДУИ за да не падне бројот на албанските пратеници. Сметам дека расцепкањето на гласот ќе придонесе до намалување на вкупниот број на пратеници албанци во собранието. Ви благодарам. Ние остануваме овде во седиштето на ДУИ, во Мала Ричица. Следно вклучување ќе имаме во текот на разговорите.